Posle dve godine na protesti, blokadi na patišta i ulici, na povidok, konečno rešavanje na problem od sodržavniot zagubar Eurokompozit. На средбата која се одржала вчера попладне со вице-премиерот Анјушев, на вработените им било ветено дека ќе им бидат исплатени сите заостанати придонеси од 2012-та, кои изнесуваат околу 2 милиони евра, и дека Еврокомпозит ќе биде продаден на странски инвеститор за 1,5 милиони евра, од кои пари секој доверител и вработен ќе добие по 33% од своите побарувања. Поранешните вработени вела дека конечно се согласуваат со некој предлог од владата. Ветено ни беше дека законот в собрание ќе го донесат, во целост придонесите да се исплатат, кои се околу 2 милиони евра, не се малце пари. Меѓутоа, ќе оди тоа месец, два. Значи, треба да му вратиме повратна информација и да почни да ја тера постапката со собрание. Со еден активен стечај, да се прекини слободниот пат на фирмата, инвеститорот да вложи 1,5 милиони евра, тие пари да бидат за покривање на обврските на хипотекарниот долг од Стопанска банка и обврските на сите доверители, кои што ќе се намируваат подеднакво, преку план за реорганизација, кој што покрај другите треба да огласаат тие вработените. Освен околу 230 поранешни вработени кои заминаа како технолошки вишок и пензионерите, со овој договор се согласуваат и околу 60 вработени кои останаа во Еврокомпозит. Со овој предлог што го имаме од страна на владата, се согласуваат нашите вработени и мислиме дека најприфатливо е ова решение. Останувале само да се решат отпремнините за 150 поранешни вработени, кои вкупно изнесуваат околу 220 000 евра. Еврокомпозитовци се надеваат дека владата ќе најде решение и за овој проблем. И мислиме дека ќе се изнајде едно решение за конечно сио проект заеднички, да биде целосен и еднаш за секогаш да биде затворено ова прашање на Еврокомпозит. Поранешните и сегашни вработени во Еврокомпозит попладнево и официјално ќе испратат писмо до владата дека го прифаќаат најновиот предлог за да се започне со активниот стечај и продажбата на компанијата.